Но сепак, во моментов, ние се уште немаме една јасна артикулација на нивна страна. Добро. И заради тоа, само една напомена, се извинувам ако сум предолг. Ние им ја понудивме и втората опција, а тоа е Европската повелба за малцински и регионални јазици. Воопшто нема потреба да бидат национално-етничко малцинство, можат да бидат јазичко малцинство, бидејќи и јас можам лично да се уверам дека таму се зборува еден многу убав тетовски диалект. Јазикот е македонски. И од тука може да бидат. Мислам дека ја гледаш. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелет. Ниче Димовски, подпредседател на Светски македонски конгрес. Да, повелет. И постарано пред представниците на македонците од соседните земји на републиката. По Светскиот македонски конгрес се одржуваат редовни контакти меѓу нив. Месецов во францускиот парламент беше усвоен закон за геноцидот врз арменците од страна на Турција. Каков е вашиот став за покренување пред Европскиот парламент на прашањето за геноцидот врз македонскиот народ од земите учеснички во Втората Балканска војна, кој континуирано трае од поделбата на Македонија со Букурешкиот договор од 10. август 1913 година до денес? За представникот на МНР, дали државата планира да ги покрене, да го покрене прашањето за воените репарации од балканските војни, па навам? Поздрав од Светскиот македонски конгрес. Добро, јас се надевам дека тоа ова не е трибина која би можела да ги задоволува вашите потесни интереси. И уште на стартот рекол дека ќе се абстрахирам од овие големо македонски амбиции и така натаму. Тезата моја е обратна, а тоа е следната за сите вас. Колку фиромизацијата во меѓународните релации придонесува во падот на вашиот идентитет или во веродостојноста на битката? Прво една работа, ако ми дозволите, што... Не, ве молам, после ќе се спориме. Ова теза сакам да ја расчистиме сега. Колку тоа што значен дел од соседството уште Албанија, Грција, спори и со идентитетот, и со името, таа афиромизација, значи, влијае ве омалодушува на одреден начин. Ако ми дозволите, да. Јас имав едно излагање на правни факултет, меѓународна невладина организација на судиите престојуваше, она беше иначе амбасадорот, у ствари првиот секретар на Американската амбасада, тоа пред 4 години беше. Јас според другото спомнав дека и Третата Балканска војна ја спомнав, каде се загинати бројни македонци во како учесници на таа битка, како српски војници, односно како бугарски војници, загинале доста нив. Барав исто така едно извинење јавно од радикалната странка на Србија да се извини на македонскиот народ за буквално сакатење на сите овај поставки што беа овај во манастирот Свети Прокоп Пчински на државноста на Република Македонија и така натаму. И морам да ви кажам дека имам непријатности, затоа ми го исклучија микрофонот. Наиме сакам да кажам овај мало Србија во Србија сака да се слушаат за македонството. Изузетно се разочарани, просто несватливо е македонски српски интелектуалци, од каде право на Македонија да го затвори Зоран Врнишовски, пример ради. И просто, пошто сум судија, иначе по вокација, ме прашуваат, Гојко, што ти мислиш, ти тоа. И ако ми кажеш оно што ти мислиш, а нешто ми се бендисуват, не си веќе нивни пријател. Просто Македонија минимизираат и одживуваат како нешто многу пониско, многу помалечко, многу така. Македонските преседатели се во Србија макар така, од Киро Глигоров, Бранко Црвенковски, многу лоши луѓе, лоши раководители, народно македонски јадени и така натаму, а не гледат кај себе какви тие преседатели, какви потешкоти им донесува на Србија, конкретно Слободан Милошевиќ и така натаму ги растори, душата им е померен на српскиот народ така натаму. Сакам да кажам уште нешто се надоврзам, ако ми дозволите. Рековте за мостови. Било предобро кога би секој македонец кога престојуваат официјален представник во Србија да дојде да се сретне со председателот на македонската заедница, со најголемото здружение, со председателот на Демократската партија на македонците. Како што чинат иначе, гледам таму јас, хрвативе, Месиќ доаѓаат, прво ќе се види со своите хрвати, доаѓаат Илиевску, прво ќе се види со бугарите свои. Беше председателот на македонците во Србија сега,
Не се виде со мене, јас сум председател на македонската заедница, нити ме поверал, нити сум нешто значил. Не се виде ни со председател на Демократската партија на македонците. Не се виде ни со председател на најголемото здружение на македонци. Се видел со некои селјаци таму од јужни Банат, македонци наравно, и се видел со македонската амбасада. Тоа не е добро за македонското малцинство во Србија. Добро, исто да тема истото паши. Дозволите, фирмизација, односно БРМ, ние повеќе во превод го онедуваме, ако Југославија престана со раздружувањето Србија и Црна Гора, тогаш е непотребно прашањето и да го отвораме. Ние не постоиме како бивша Југославенска република Македонија, и тоа пред Мелинарната заедница треба да се знае дека ние сме република Македонија, Југославија веќе сгасна со последното раздружување. Но државниот апарат кај нас, односно луѓето кои што треба да поведат овој процес, да тоа име се избрише веќе и во меѓународната заедница, или господинот Киро Глигоров, почетениот председател, експредседател, кој го наметна во меѓународната заедница, имало да се прифати, треба да се огласи дека вие, ние веќе не постоиме, или па да побараме директно наследството од Југославија целосно. Да си го имаме. Добро, сега Митрски во Скопулос. Па видите, како прво, да кажам, збор 2 околу забелешките на вашиот гледач. И од нас беше барано, од некои грчки демократи, да го покренеме прашањето на разни геноциди на македонското население во Грција. Ние и по ово прашање имаме сосема различно мислење. Доста веќе со овие геноциди, со овие лоши искуства и мемории од минатото. Ајде малку да гледаме понапред. Има едно место во Фландра, во Белгија, Дексмуде се вика. Беше едно од најголемите бојшта за време на Првата светска војна. На место да прават спомени за некои си геноциди луѓето тамо, направили еден прекрасен музеј во кој се кои дневно младите генерации учат за злосторствата и лошото што една војна може да донесе на сите граѓани, било да се французи, било да се германци, било да се припадници на било која нација. Ние доста пати патиме од онај дефанзивен национализам, јас го велам. Секој пат сакаме да жалиме за некое минато и време веќе да гледаме во иднината. За вашето второ прашање околу фирмизација. Извините, ние сме тука представници и граѓани на други држави. Ова е работа на властите на Република Македонија. Има соодветни луѓе. Овде господинот Тодоровски. Тука се граѓаните и народа што живее во оваа држава. Под контекстот е, нема македонци, славо македонци, етнички словени и така натаму. Тој тип на конфронтација, на губење на идентитет. Па видите, македонското прашање е колку што едноставно, толку и комплексно. За жал или за среќа, македонски национализам се развива последен во балканските простори и станува мета на веќе создадените балкански национализми кои веќе си формирале свои национални држави. А за жал на Балканот имаме еден искривен национализам од Европа, бидејќи во Балканот немавме ни ренесанса, го немавме ни периодот на преродбениците, така што младите балкански држави во почетокот, жедни за експанзија, имплементират соодветна политика. Тука се јавува македонскиот национализам, односно македонскиот идентитет како новитет, кога веќе другите народи и другите национализми веќе биле формирани. Добро, така што, завршувам за момент моно, само, проблемот е едноставен. Кога ќе ги надвинат и другите балкански национализми, овие предрасуди од минатото, и кога достоинствено и рамноправно ќе го признаат македонскиот иков, зборувам за Грција и за Бугарија, за грчкото и за бугарското малцинство, општество претежно, тогаш мислам дека многу полесно ќе одат работите напред. Само за тоа треба долг процес, а нашата должност е да им помогнеме на овие општества да се демократизираат. Добро.